pozdrav za site. Зулфи Адили, подпредседател на партијата Унитети и истовремено и пратеник на Унитети. Што се одесува на нашиот став за точките или прашањата кои треба да се дебатират денеска тука, со покана на цивил, мислам дека грешката беше направена во пржино, бидејќи се предходно беше одредено датумот на изборите, пред да се почне и да се работи конкретно за тие реформи, за кои тие што се залага и за кои јавноста веќе се за јавноста се познати, и прашањето за чистење на избирачкиот список, бидејќи избирачкиот список почитувани и представници на политичките партии и почитувани медиуми, не е нов момент, бидејќи Македонија 26 години наназад постои како независна држава и да се надеваме дека е демократска земја. И мислам дека проблемот со избирачкиот список не е од сега, туку тој проблем е оддавна. И политичките партии не се посветиле доволно на ова, на овој проблем, но добро е што сега века ова прашање е отворено и еднаш за секогаш институциите на оваа земја да ја го исчистат избирачкиот список и политичките субјекти кои ќе бидат учесници во изборите кога и да се случат, бидејќи откако ќе се исполнат сите услови, сите критериуми што се предвидени и со пржинскиот договор, пред да се одредат конкретни датуми кога ќе има избори, да не се оди на избори, бидејќи сме многу критичен момент кога 15 години по уставните измени што се направени во државата, 15 години по Охридскиот договор, каде во Македонија имаше уставни измени, каде тој договор беше вплотено, сметнато во уставот на земјата и за жал тој устав кој што беше изменен или тој договор кој што се дел од уставот не само што не се спроведе до крај, туку не се зема доволно предвид, не се почитуваше доволно од властите. Туку лидерите, фигурите на овие државни институции ја прегазија, го прегазија уставот, го прегазија законот, значи го прегазија тоа што се вика држава. И затоа ние сме денес во ова политичка криза. Само да ја закружам мислата, ве молам, каде што ние веруваме и се надеваме дека со интервенција на меѓународниот фактор и на САД, и на Европската Унија, особено со интервенирање на представникот, дипломатскиот представник на Македонија, секако и со наша помош, секако и со помошта на политичките субјекти кои што се денеска учесници, но и во пржинскиот договор, ова голема политичка криза ќе се реши и ако како последица на три политички субјекти, ВМРО, ДУИ и ДПА. Ви благодарам.